Една од главните мисии на нашата Македонска православна црква Свети Петар и Павле во Краун Поинт, Индијана, е грижата за духовното воспитување на децата од нашата парохија. Основното средство на таа детска мисија е Македонското неделно училиште при нашата црква, кое што има за цел да го образува животот на нашите деца според учењето на православната христијанска вера и духовно да ги развива нив за живеење на еден добар, морален, христоцентричен живот. Оваа година Македонското неделно училиште предвидува три групи за запишаните ученици. Првата група е предшколска возраст. Втората група ги вклучува децата почнувајќи од киндергарден или забавачи до четврто деление, а третата група ќе ги има децата од петто до осмо деление. Програмата на нашето неделно училиште за овој предмет ги има библиските истории, учењето и празниците на православната црква, со што нашите деца стекнуваат подобро разбирање за верата во која се крстени и која ќе ја практикуваат во текот на целиот живот. Освен религиозниот аспект, неделното училиште вклучува лекции по македонски јазик, македонска култура, македонските традиции и обичаи, ракотворби, подготовка на детски представи, рецитали за различни пригоди и слично. This year, the Macedonian Sunday School will have students placed in three groups depending on their age and class. Preschool group, elementary group, which will be kindergarten through fourth grade, and the middle school group, which will be fifth grade through eighth grade. Each group will participate in learning the Orthodox religion and the Macedonian language through various activities and crafts. Како црква и како непрофитна организација која има потреба од волонтери, нашиот најголем предизвик е недостатокот од таа волонтерска помош која треба да ја пружат нашите парохијани. Без таквата поддршка, организирањето на секој настан и проект, без разлика дали е тоа од верски, социјален, културен или забавен карактер, станува невозможна мисија. Нашите учителки и сите вклучени во организирањето на неделното училиште при нашата црква се волонтери кои бесплатно го донираат своето време и работа за истото и да постои. Ги поттикнуваме родителите, а особено мајките, да волонтираат и да се вклучат во комисијата на детската мисија и да помогнат со своите лични дарови. Македонското неделно училиште, како дел од мисијата на нашата црква, има едно многу важно и суштинско значење за нашата иднина и како народ, и како црква, нешто што треба и веруваме дека го засега и секој родител. Родители, баби, дедовци, старатели, ве покануваме да дојдете во недела на 12 септември во нашата црква, каде што по црковната богослужба ќе имате можност да се запознаете со сите детали на нашето училиште и да добиете одговори на сите ваши прашања. Parents, grandparents, and guardians, we invite you this Sunday, September the 12th, to come to our church, where you will have the opportunity to learn about the details regarding our school and get answers to all of your questions. Нека Бог ја благослови новата учебна година и нека Бог ве благослови вас и вашите деца. Амин.